Opština Vila su svoj plan za spravување со аерозагадувањето кој се однесува на следниот 5-годишен период. Советникот од редовите на СДСМ Нинад Куцич денеска информираше дека покрај планот, Советот на вчерашната седница ја усвоил и одлуката за донесување итни мерки за намалување на загадувањето. Итните мерки се однесуваат на сезоната 2017-2018. Ова е се со цел да влијаеме на намалувањето на концентрациите на токсичните штетните материи во воздухот и да создадеме подобри услови за живење за граѓаните во општина Велес. Со оглед на временските околности, со оглед на тоа што загадувањето е предизвикано од повеќе фактори, не очекуваме со магично стапче да ги избришеме, оние црвени или потокалови вредности за од PM10 частичките и другите штетни материи кои што се влијаат во воздухот. Меѓутоа се надеваме дека со овие мерки ќе допринесеме барем до значајно намалување на концентрациите на токсични материи. Забрана за користење опасни и несоодветни материјали за затоплување, редовно чистење на оџаци, препорака за користење јавен превоз или едно возило за повеќе лица. Ова се дел од итните мерки кои се очекува да придонесат за намалување на загадувањето. Куцич апелира граѓаните да ги почитуваат истите, бидејќи вели, сите еднакво се одговорни за квалитетот на воздухот, а единствената цел е Велес да биде здраво и чисто место за живење. МВР-СВР да ги упати на дополнителен технички преглед сите возила, посебно тешките товарни возила, камиони и автобуси, кои не ги задоволуваат основните стандарди за емисија на загадувачки материи во воздухот. Се препорачува на индустријските капацитети да го намалат или дозираат своето производство, посебно во попладневните часови, кога загадувањето е најголемо, како и да се врши зголемена контрола од страна на Инспекторатот за животна средина. Зборуваме локалниот. Се повикуваат граѓаните на општина Велес, директно, сите, да го пријават на дежурниот мобилен телефон, кој што ќе биде објавен бројот овие дена во јавноста, секое палење на гуми, кабли, отпад, стрништа, пластик или друг опасен материјал. Според Куцич на вчерашната седница, Советот едногласно ги прифатил 13 итни мерки за намалување на загадувањето. Надлежните очекуваат граѓаните да се држат до овие мерки и да придонесат во зачувувањето на здравата животна средина.